Сите креативни бизнис идеи може да прераснат во фирми преку мерката Самовработување со грант кој го доделува Агенцијата за вработување на Република Македонија. Во Кумановскиот центар за вработување досега по објавениот втор оглас се поднесени 51 апликација, информираат одговорните. Рокот за аплицирање е 16 јуни, а од центарот ги повикаа сите заинтересирани да ги искористат поволностите кои се нудат. Скоро 60-тина поднесени бизнис планови од првиот оглас објавен во јануари се во фаза на реализација, изјави раководителот Милорад Тренчевски. Сите лица кои ќе го добијат грантот добиваат 4000 евра неповратни средства во фактури. Во првиот оглас што беше објавен во јануар 2016 година, аплицирале стотина лица, од кои 59 веќе фирмите се во фаза на формирање. Малце ќе се вратам ретро. Мерката самовработување е во оперативниот план на Владата на Република Македонија од 2007 година. Досега учествувале 1706 лица, од кои досега имаме отворено 730 фирми, 730 правни субјекти. Успешноста на оваа мерка додаде се покажа преку тоа што фирмите, најголем дел од чевларската индустрија, започнале со еден вработен, а денес имаат и по 50-тина вработени. Мерката за вработување е отворена за сите бизниси тоа. Почнувајќи од стоматолошки ординации, адвокатски канцеларии, продавници, фризерници, бутици и работилници од занаетчиската дејност. Кожарците најмногу, но и другите од металската струка, тука се браварските работилници, со ПВЦ материјали овие што работат, и така, стакларски работилници. Мерката самовработување со грант се покажа како најатрактивна за невработените лица и во Кумановско и како резултат на поволностите кои ги нуди, невработеноста според податоците на Центарот за вработување се топи. Во моментов невработени се 18.833 лица, од кои 9742 се активни, а 9091 лице пасивни баратели на работа. Активни се и 58 други огласи за работа.